Безбедноста во училиштата и училишните дворови во изминатиот период е зголемена со чуварските служби кои се лиценцирани, но и со присуството на полицијата пред училиштата и еднаш неделно во самите училишта, сметаат од Општина Штип. Билјана Казанџиска, раководител на Одделението за јавни дејности, забележува дека за вчерашниот случај со манијакот кој се соблекувал гол на улицата пред едно од штипските средни училишта, се случил надвор од училишниот двор, со што се и надлежни и полицијата, која и веднаш реагирала. Според неа, учениците во училиштата имаат доверба во полициските службеници, кои се во самите училишта еднаш неделно. Доаѓаме до целта да учениците знаат дека полицијата се нивни пријатели, да се тргне таа табу тема или таа маска, како што знаете, нели, некогаш учениците се заплашуваат со полиција. Целта е постигната, дека учениците имаат целосна доверба во присутните полицајци. Гледаме, како што согледавме, нивото на безбедност е подобрено. Она што се случувало, оние немили настани, како што ги споменавте, се надвор од училишните институции, за тоа нормално води грижа полицијата. Наша цел е да се грижиме за вакви појави да не се случуваат во училиштата и училишните дворови. Извештаите покажуваат дека со присуството на полициските службеници во училиштата и во училишните дворови има и помалку насилство и тепачки меѓу самите ученици. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски пред неколку месеци во Штип најави дека токму центарот на истокот ќе биде вториот град каде што и ќе се промовираат позорникарите.